Секој работодавач кој е заинтересиран за да може да користи од меркава, ќе вработува лица од евиденцијата на невработени лица и тоа тримесечни обуки, можат за тие три месеци невработени лица да добијат по 9000 денари, вклучувајќи персоналниот данок и здравствено осигурање во случај на незгода при работа. После завршувањето на тримесечна обука, секој работодавец е обврзан да ги вработи лицата и за тие лица кои ќе се вработат ќе добијат по 19.000 денари бруто плата во рок од шест месеци, од кои 17.000 за невработени лица или кога ќе се вработи за новиот вработен и 2000 за работодавачот. Обврска на работодавачот е да го задржи невработено лице уште 12 месеци, со што значи вкупно 18 месеци да бидат вработена. Фирмите кои ќе аплицираат треба да имаат платено плати, придонеси, да бидат регистрирани пред една година, да билансот да им биде позитивен за 2017 и може секој невработено лице да се пријави као да користи меркава. Огласот ќе трае док не се исполни бројкава, значи предвидено 440 невработени лица низ цела Македонија.